Пешачката патека Виница Јакимово, која е одлична рекреативна зона за пензионерите, па и за помладите генерации, после неколку години од изградбата, деновиве повторно се преуредува во функција пред се на пешаците, но и како добра сообраќајна алтернатива во најфреквентниот дел од општината на релација град-населено место. Комуналните работници од Виница деновиве работат и на уредување на просторот околу поранешните турски бањи, поточно објектот на мултикултурниот центар, кој по неколку години од изградбата се уште го нема добиено посекуваниот лик заради несоодветно хортикултурно уредување. Објектот располага со одличен капацитет за одржување со станоци, семинари, работилници и штета би било истиот да биде занемарен заради несоодветна грижа. Во таа насока, деновиве се работи на расчистување на просторот околу објектот, а во најава е соодветно оплеменување на истиот, но и пракса за редовно одржување од страна на надлежните.